Со венци и буките цвеќиња, македонската, односно делегацијата на Штипската општина и високи државнички делегации од соседна Србија, предводени од министерот за труд и борички прашања Никола Селаковиќ, оддадоа почит на загинатите борци на познатата Брегалничка битка од Втората Балканска војна во местноста Каленица кај Штип. Обе страни су имале јако велики губитки. Обете страни имаат силни губитуци, затоа ова битка се смета за најжестока и најкрвава во 20-тиот век и во во време најзначајна. На Брегалница е решена судбината на Втората Балканска војна. До 1918 година. За министерот Селаковиќ, договарањето помеѓу балканските народи е најсилниот инструмент за просперитет и силни економски врски помеѓу земјите од овој регион. Нека таа два рата. Нека овие две војни бидат најдобра и најсилна поука и порака за сите нас кои го делиме овој преубав животен простор на југоисточна Европа од нашиот балкански полуостров, дека секогаш е подобро да се договараме едни со други. Боље да се договарамо. Панахида за паднатите борци, заеднички одржаа представници на Македонската православна црква, Охридска архиепископија и Српската православна црква. Ви посакувам добре дојде и во овој град и на ова место кое што буди спомени и сеќавања, но тие сеќавања и спомени не се само настани кои се случиле некогаш во историјата, туку настани кои што длабоко имаат импликации во иднината, односно својата смисла ја црпат од иднината.